Од 19 август на Пониква бистри умови по трет пат ја мобилизираат информатичката елита на Македонија. Таму најдобрите млади умови во државата ќе се подготвуваат за натпревари на меѓународната сцена. Целта на овој камп е интензивни подготовки за престојните меѓународни олимпијади по информатика на националните тимови. Во кампот, меѓу другите, ќе бидат и Владимир Грчев од Кочани и Дамјан Давков од Штип. На овој камп учествуваат двата тима, јуниорскиот тим, кој е составен од четири ученици, изберени преку целата година, преку циклусот на натпревари, кои што ги организира акредитираното здружение, Здружение на информатичари на Македонија. И на нив им престојат две олимпијади. Едната е Европска олимпијада за млади, која што ќе се одржи во Шумен, Бугарија, оваа година. И другата е Јуниорска Балканска олимпијада, која што ќе се одржи во Кипар исто оваа година. Исто така на овој камп ќе присуствуваат, нели, сениорскиот тим, односно четири средношколци, кои што исто така се изберени преку циклус на натпревари преку целата година. Во подготовка е уште еден тим. Вториот тим за Балканска олимпијада по информатика сѐ уште не е изберен и изборот на овој тим кој што, учениците кои што треба да одат на Балканска олимпијада во Удине, Италија, тоа е крај на септември, ќе бидат изберени. Кампот го предводат елитни професори и ментори од Финки. Се врвни професори од Финки, на чело со, пак ќе кажам, претседателот на Здружение на информатичари, професор доктор Миле Јованов, кој е исто така и претседател на Балканските олимпијади. Други професори од Финки кои што секоја година присуствуваат на овој камп. Бистри умови веќе две години обезбедува бесплатни повеќемесечни курсеви по математика и информатика за учениците од цела Македонија. Оваа година бројката е рекордна и изнесува 1700 деца.